Макс Верстапен ја прекина доминацијата на Мерцедес оваа сезона со одлично извозена трка. Луис Хамилтон успеа да го престигне Валтери Ботас, кој не успеа да ја издржи таа битка со него, и Валтери Ботас го комплетира подиумот за денешната јубилејна трка по повод 70 години од Формула 1. Останете со нас по интрото за целосната анализа и целосниот осврт на денешната трка. Добар ден и добродојавте во уште едно издание на Формула 1 на македонски. Макс Верстапен, браво, конечно прекината доминацијата на Мерцедес оваа сезона. Браво и за тимот на Red Bull, кој очигледно најде одличен сетап по онаа интервенција од страна на FIA која дојде со промена на минималниот притисок на пневматиците од минатиот викенд, од минатото Гран При за големата награда на Британија, кога имавме во последните неколку кругови драматични откажувања на неколку пневматици, поточно на предните леви гуми на Хамилтон, Ботас и на Сајнц, па дури и на Гасли, верувам, дојде до нова директива од FIA која го зголеми тој минимален притисок на пневматиците, со тоа што драстично се промени и самата, би рекол, аеродинамичка филозофија на сите болиди, бидејќи се сега малку со помала потисна сила, односно болидот лежи нешто повисоко. Тоа вчера го објасни во анализата за квалификациите, меѓутоа видовме дека Red Bull нашол начин како да го компензира таа промена, би рекол, на пневматиците, таа промена на самата суспензија, која се однесува и со одличен сетап, со една одлично извозена трка од страна на Макс Верстапен, со еден агресивен стил на возење кога беше потребно и со еден сосема добро дефанзивен стил во поголемиот дел од трката. Успеа најпрво да вметне притисок врз двајцата возачи на Мерцедес кои беа од самиот почеток напред, и потоа со еден одличен дуел, краток но одличен дуел со Валтери Ботас по излегувањето на вториот питстоп да ја превземе таа прва позиција, и потоа беше прашање само кој ќе заврши втор. Уште една честитки за Макс Верстапен, честитки за Red Bull што ја прекинаа доминацијата на Мерцедес и што влева малку надеж дека првенството до самиот крај ќе биде можеби понеизвестно. Што имам друго да кажам, Фетел на самиот старт се изврте, меѓутоа потоа некако успеа да се врати во колосек и да заврши пред Карлос Сајнц од Мекларен. Уште еден лош питстоп кога сме кај Мекларен. Не ми се верува дека механичарите на Мекларен трета трка оваа сезона му прават катастрофално лош питстоп на Карлос Сајнц, и по кој знае кој пат човекот неговиот труд залудно потрошен, откако на првиот стинт Карлос Сајнц остана меѓу последните со таа тврда гума и беше на одличното 4-то или 5-то место, верувам. Со лошиот питстоп Карлос Сајнц се врати на 12-13 позиција и влезе во тој воз на болиди каде што сите има ДРС активирано крило на правците, додека на кривините со губењето на потисната сила од болидот однапред се губи таа близина и цело време тој јојо ефект, и тука имаме 4-5 болиди кои се заглавени во еден воз. Тука заглави Карлос Сајнц и нажалост неговата трка беше уништена со тој лош питстоп. Одличен, би рекол, ден за Алекс Албон, кој вчера на квалификациите не помина баш најдобро, меѓутоа денеска исто така со одличниот сетап на болидот на Red Bull, со едно зрело возење, со доста дуели, Алекс Албон успеа, би рекол, и да ги помине двата болида на Racing Point. Штета голема за Нико Хулкенберг. Би рекол, миреникот на фановите овој викенд, сите сакавме да го видиме конечно Хулк на подиумот, меѓутоа ете, тоа не беше судено затоа што Макс Верстапен замеша прсти и тоа на најдобар можен начин. Што имам друго да кажам, да, малце сум разочаран од Валтери Ботас, очекував повеќе во неговиот дуел со Хамилтон, не директно во самото тркање, туку и во начинот на менаџирање на пневматиците. Видовме дека Хамилтон од вториот стинт успеа да извози 10 кругови плюс. Едноставно тука се гледат разликите од шампионскиот калибар на Хамилтон и би рекол од стандардниот калибар на возачи во Формула 1, во кој спаѓа и Ботас.
Има брзина човекот, меѓутоа на вистина вакви некои моменти ги откриваат неговите слабости и уште еднаш ни кажуваат зашто Валтери Ботас, колку и да посакуваме сите, не може да биде еквивалентен со Луис Хамилтон кога станува збор со управување на истиот болид. Некоја победа ваму таму, некоја пол позиција, меѓутоа за жал, се додека во ист тим со Луис Хамилтон, тоа ќе биде неговиот максимум. Генерално тоа е се што имам да кажам од стратегиски аспект. Добро извозена трка. Даниел Рикјардо штета се извртем со еден краток дуел со Карлос Саинц, мислам дека дојде до контакт на знаните пневматици без да има причина за инцидент. Генерално видовме дека розевиот Мерцедес има добро темпо во трка, 6-та и 7-ма позиција за двата болида на Racing Point, 8-ми Окон, 9-ти Ландо Норис се изгуби. Ландо Норис после првиот питстоп некако и тој затаи, би рекол Мекларенот овој викенд потврди, но тоа е што е, одиме понатаму, најбитно имаме нов победник, освежување во Формула 1 и тоа на некоја било трка туку баш на јубилената 70-та трка на 70 годишнината од првата трка во Формула 1. Како и секогаш го очекувам вашето мислење во коментарите за денешната трка. Би сакал да чујам што мислите за дуелот Верстапен Ботас, што мислите дали Ботас премногу лесно ја препушти втората позиција, иако факт дека беше и на постари плевматици, па не можеше многу да додржи. Што мислите дали ќе може Red Bull повторно да предизвика за победа? Чарлс Леклерк, да не заборавам да го споменам, одлично на 4-то место, тивка трка на Чарлс Леклерк. Еден дуел одличен со Ландо Норис, кога го надигра, го изфрли, одигра буквално и од натрешна страна успеа да го престигне. Потоа тивко изработено, без многу галама, Чарлс Леклерк до самиот крај одлично вади 120% од болидот на Ферари, болид кој не е компетитивен оваа сезона, и тоа е една од одликите на големите возачи. Кога имате добар водач во слаб болид, каде што имате резултати, само погледнете го младиот водач на Вилијамс, Расел, какви перформанси вади на квалификациите, а знаеме сите дека Вилијамсот е на вистина болид со послаби перформанси во последниве неколку сезони. Тие се некои моменти каде што може да препознаете кој водач на вистина доаѓа до израз, иако сите возачи во Формула 1 се екстремно компетитивни и врвно квалификувани. Ви благодарам уште еднаш што го следите каналот Формула 1 на македонски, лайк, шер, сабскрајб, комент и се гледаме во некоја следна прилика. До тогаш, поздрав!